Неурамнотежената и дисфункционалноста на лимфниот систем настануваат како последица на лошиот однос кон нашиот организам. Ако веќе имате ваков проблем или сакате да го спречите, ви нудиме еден народен традиционален лек. Портокал, грејпфрут и лимон се задолжени за прочистување на лимфата. Доколку консумирате лимонов сок за детоксикација, тој мора да биде чист. Лимонот не треба да биде прскан со хемикалии, без додаток на шеќер и вода. Пијте половина час пред оброкот или пак 1 час по оброкот, а потоа измијте ја устата со вода во која сте доделе сода бикарбона. Така ќе ја неутрализирате киселината во устата. Начин на употреба на лимоновиот сок во времетраење во период од 9 дена. Првиот ден се зема сок од еден лимон, вториот ден сок од два лимона, третиот сок од три лимони, четвртиот четири лимони дневно. Петиот ден е потребен сок од пет лимони, шестиот ден од четири, седмиот ден пиете сок од три лимони, па осмиот од два, деветиот од еден лимон. Третманот не се препорачува за лица кои имаат проблеми со желудникот.